вечер од Вашингтон го гледате ТВ журналот News Flash на гласот на Америка на Македонски. Јас сум Јане Бојаджиевски. Без нови предлози, но со конкретен притисок за одредени прашања што го блокираат договорот. Вака информативната служба на Обединетите нации ја коментираше последната рунда разговори за името во Женева. Посредникот Метју Нимиц изјави дека дојдено е време да се тргне напред што е можно поагресивно. Бурјан Јовановски од Скопје ги пренесува реакциите. Молку државниот врв и политичките партии по вчерашната нова рунда разговори за името која се одржа во Средиштето на Обединетите нации во Женева. Со реакција единствено се јави експертите на дебата на АТВА телевизија. Според аналитичарот Ризван Сулеймани, ново во ова обновување на процесот на преговори е што медијаторот Метју Нимиц нагласи дека пред почетокот на оваа рунда извршени се консултации со меѓународните фактори. Тоа значи дека тие го согласиле ставот дека треба да се најде што поскоро решение за проблемот кој, како што рече Метју Нимиц, има безбедносни импликации, изјави Сулеймани, додавајќи дека Македонија сега е ставена пред избор или да и се спротивстави отворено на меѓународната заедница или да се подготви да прифати компромисно решение. Од своја страна Јунер Исмаил од форум аналитика смета дека изјавата на Метју Нимиц по вчерашната рунда преговори имплицира дека меѓународната заедница е уморна од овој проблем кој влие и на безбедностните прилики во регионот. Ова е едно од трите важни прашања на Балканот кое треба што поскоро да се затвори. Покрај Дејтонска Босна и Косово, прашањето на името е еден од проблемите кои го оптоваруваат стабилизирањето на регионот, изјави Исмаил. Професорот по меѓународно право Васко Нумовски оцени дека по вчерашната рунда разговори станува јасно дека и Грција и Македонија се ставаат по ситуација што поскоро да најдат решение по паузата во преговорите која се случи поради изборните циклуси во двете држави. Наумовски потенцираше дека во наредниот период за Македонија е важно да усвои единствен став во државата по прашањето на решавањето на овој проблем кој ги обтоварува евроатлантските интегративни процеси на државата. Мохинот Ирански заштитнички совет нема да ги поништи резултатите од спорните председателски избори на 12 јуни со образложение дека немало поголеми нерегуларности, јавуваат медиумите во земјата. Портпарол на Советот синоќ ја изјави дека повеќето од жалбите се за нерегуларности пред, а не за време или по изборите, што му донесува победа на актуалниот председател Махмут Ахмединеджад. Министерството за внатрешни работи соопшти дека ќе ги објави резултатите од изборите по секоја гласачка кутија поединечно. Чекорот уследи по наводите за местење и објава на заштитничкиот совет од неделата дека вкупниот број на гласови во 50 градови го надминува бројот на лицата со право на глас. Според сведоци, полицијата во Техеран во понеделникот употребила солзавец да растера стотици опозициони демонстранти на площадот Хафтетир. Американската влада се брани од критиката дека не зазела доволно цврст став во однос на кризата по изборите во Иран. Портпаролот на Белата куќа Роберт Гипс изјави дека многумина во Иран би сакале сад да доминираат во случајот, но изјави дека председателот Барак Обама увидува дека тоа нема да биде од помош. Американскиот заменик државен секретар Джеймс Стајнберг изјави дека одредени влијателни законодавци во Конгресот од обете партии се согласни, како што кажа председателот, дека прашањето се однесува на иранците и токму тие треба да одлучуваат по него. Републикански пратеници, како и поранешниот председателски кандидат Джон Мекейн, тврда дека Обама е премногу тивок по прашањето. Спасувачките екипи и истражителите во главниот американски град се уште пребаруваат по местото каде во понеделникот во судир на два воза на Вашингтонското метро загина најмалку 7 лица, а повредени преку 70-тина. Градоначалникот Адриан Фенти изјави дека властите се уште го третираат како место каде трае спасувачката операција, што се очекува да продолжи цел ден вторникот. Според властите, несреќата се случила кога еден воз удрил во друг, што стоел на пругата во близина на надземна метро станица во североисточниот дел на Вашингтон. Ударот бил толку силен што првиот вагон на возот што се движел се прекршил, се кренал во воздух и паднал врз задниот дел на другиот воз. Во продолжение на News Flash, американскиот председател Барак Обама во февруари потпиша масовен план за економско стимулирање. Од тој план, со тие пари се финансираат од изградба на патишта до алтернативни видови на енергија. Како се одразува тоа врз економијата во Лос Анджелес? Оследниот прилог. Млади добиваат обука во здравствениот центар ВАЦ, непрофитна градска клиника.
а стапката на невработеност во Калифорнија изнесува 11%. Во Лос-Анджелес е дури повисока. Парите од стимулативниот пакет овде се користат за обука на 25 млади лица, меѓу кои и 19-годишната Киара Ли. Таа се подготвува за канцеларска работа. Ова е голема можност за мене, вели таа. За мене е добар почеток, зашто ќе ми овозможи подобра кариера. 20 милиони долари од стимулативните средства им овозможуваат на градските власти да обучуваат неколку илјади млади луѓе повеќе во според Басолани. Грегори Буркс работи во градскиот одел за надзор на обуката на млади во банкарскиот и други сектори со повисоки примања. Области како здравствената заштита, логистиката, безбедноста и транспортот. Никол Грейвс се обучува за новинарка. Таа му е благодарна на председателот Обама и на Конгресот за можноста што ѝ е дадена. Нема да ве изневериме. Видовте нешто во нас и ние ќе ви покажеме дека сте биле во право, вели таа. Но парите од стимулативниот пакет одат и во собирни центри за храна. Ново обучени луѓе сега дистрибуираат донирана храна на стотици добротворни организации во градот. Директор на центарот е Майкл Флуд. Имаме по 15, 20, а понекогаш и повеќе луѓе кои овде помагаат како дел од новата програма, вели тој. Рол Хил работи за црковна добротворна организација. Тој вели дека парите се добредојдени, особено што потребата за постоење на овие институции се зголемува во време на криза. Вообичаено храниме 60 до 65 лица секоја среда. Даваме пакети храна што ќе им трајат една недела. Сега на список имаме 100 до 125 лица, вели Хил. Тоа беа вестите за денеска. Јас сум Јане Бојаджиевски од студиото во Вашингтон. Го гледавте ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски. За најнови содржини посетете ја нашата веб страница glasnaamerika.com. Пријатна вечер. Се гледам утре.